Здраво, ова е 372-то издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која збери на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Bring Her Back од Дени и Майкл Филипоу, во кој по смртта на родителот, братот и сестрата Енди и Пайпер се во процес на посвојување од страна на Лора, глумена од Сели Хокинс, во чиј дом тие затекнуваат одвивање на застрашувачки ритуал за враќање помеѓу живите на починатата ќерка на Лора. Доколку селектирам хорор филм во рамките на Видеологија, тогаш треба да земете предвид дека е во прашање исклучително остварување, како што е случајот со овој филм кој абсорбира во себе неколку хорор поджанрови, односно во корелација е со телесниот хорор поджанр, со надприродните чинители и со психобиди поджанрот, односно филмовите како Burnt Offerings, Rosemary's Baby, The Visit, Whatever Happened to Baby Jane, The Invitation of Sarah, Hush Hush Sweet Charlotte, па дури рецензираниот Last Night in Soho од Wright. Филмови во кои во минатото беа дел од Hexploitation поджанрот, а денес е преименуван, но се уште се однесува на растројството на возрастните женски ликови во жанровските филмови. Whatever Happened to Baby Jane не е случајно зошто го напоменувам, затоа што перформансот на Сели Хокинс, која ја знаете од филмовите на Майк Ли, односно поактуелна е од незиното заљубување во суштеството од The Shape of Water, која налик Бети Дејвис нуди разјарен актерски перформанс, бидејќи нејзиниот лик е неконтролив и непредвидлив, во постојано разидување од здравиот разум, ги користи познавањата од детската психологија за да ги манипулира децата, која по трагичната загуба на ќерката се скршува, го губи разумот, но вештината на режисерите е да ја развијат емпатијата на гледачот со овој лик, кај кој евидентни се душевните рани кои ги носи на себе, иако неоправдлив е начинот на кој сака да направи се што може за да ја врати назад ќерката, односно во фазата на тагување, таа се наддава за влогот кој е потребен во ритуалот, затоа што не е подготвена да се збогува со чедото кое го чува во фрижидер. Причината поради која браќата Филипоу пробудија восхит кај мене со овој филм е затоа што немаат клиентелистички пристап кон жанровскиот пазар, за да се потпираат на неоригинални и проверени решенија, како што е потребата за навредување на интелектот на гледачот со симплифицирање, преджвакување и сервирање на извориштето на злото, кое нема да го најдат на интернет или во библиотека. Напротив, надприродното зло не смее да биде контроливо сосредоточено, односно процесирано и ставено на излог. Нема комодификација на ентропијата. Тоа не значи дека Лора нема да се обиде да ритуализира, но не смее да му биде сркан процесот на гледачот, во што беа најуспешни режисерите кои самосвесно ги донесоа овие одлуки и ја вратија назад опасноста во хорор жанрот. Најдобар исказ за тоа е првиот кадар, односно мистериозното видео од кое Лора го имитира процесот на обредизација, во кој иземен е контекстот. Изгледа како некое забаталено видео на кое случајно ви налетале на некакви сумничави веб пространства, како што најверојатно на ното на таговната бездна има дојдено до видео снимката Лора, од која ни самата не разбира кои се последователните чекори, но имитира поединостите со цртањето на кружницата на челото на незиниот ангел, односно кинапираното дете кое треба да биде преносителот на душата на ќерката, со помош на демонското битие кое се повикува. На тој начин незиното согледување со тоа на гледачот се порамнува. Тука веќе навлегуваме во очевидната символика која се употребува од творбата, започнувајќи со кругот, кој уште во првите кадри на визуелен план ротира камерата околу него во оградата, за потоа да ги отелотвори своите преносни наличја, односно да алудира на држењето под контрола на демонот во телото, но и како физичка менажерија, од која не смее да го напушти белиот круг околу куќата. Вториот значаен символ кој е искористен како трансгресивна парабола е водата. Имено,
Поденото пространство символизира транзиција во сите религии и убедувања, од древни цивилизации, античка Европа и далечен исток, секаде водата била символичен премин помеѓу световите на живите и неживите, каде најчесто ровареле над природни битија, чекајќи ги ранливите луѓе со или без посредство кои приоѓаат во нивните домени да бараат услуга по цена на нивниот живот, и тоа најчесто. Со оглед на грчкото потекло на режисерите, приказот на отворениот ковчег и бакнувањето на лешот и присуство на неподносливите луѓе на погребите секако дека се сродни со балканските традиции на погребување на мртвите. Само да напоменам дека има дистинкција помеѓу зловетите демони во претходниот филм на режисерите Токтуми, кои се повикани од љубопитните деца за прасечената дланка, кои се талкачи во меѓупросторот и бараат ваков изговор да измачуваат, но не станува збор за таков демон во телото на Оливер, глумен од впечатливиот Џон Аврен Филипс, пандан на Реган од The Exorcist, кој е повеќе чудотворец, малтене е джин од магична лампа, кој е повикан да ја исполни желбата, доколку се даде еден живот за возврат на друг, симултано, се распира. Ја поздравувам и неуспешноста на ритуалот во епилогот, како што е и самиот живот, но и во линија на злобата и очајувањето кој ги пропагира делото до тогаш, наместо да успее и да биде амбигвитетно кое во телото, за да наликува на 100 други отворени краеви, па затоа сум категоричен. Безнадежен филм заслужува безнадежен крај, без искупување. Во Бринкербек траумата и тагата се натежнати во секој кадар, се присутно е губењето на секаква надеж за подобар живот на ликовите, кои имаат претрпено големи загуби и нема спас за нив, како што еден хорор филм заслужува, за да добие чувство дека се е возможно, никој нема да биде поштеден и во секој момент може некој од неконтроливите ликови како Оливер и Лора да направи нагол потек и нанесе штета со нивната психоза, што значи се одржува на штрек гледачот во секој кадар со или без наговестување. Со самото присуство на овие ликови во кадар опасноста е веќе тука и нема бегање од клаустрофобичниот дом. Хорор филм без практични ефекти е како филм за возрастни без секс, па затоа има посебен пристап за вреднување на трудот кој се вложува во изведбата на нив, што јас го гледам како амалгама од практична примена на вајарство и филмска магија, па запамтливи ќе останат машкото бремено битие со тага и неговите загризувања на нож и маса, култни сцени по кои ќе се памти филмот и ќе продуцираат кошмари на гледачите. На тоа рамниште филмот е поблизок до францускиот нов екстремизам на мое големо задоволство. Дури и да имате предрасуди кон хорор жанрот, зашто би ве сожалувал, филмот е kitchen sink мелодрама за траума од губитокот на дете и неуспешноста на системот за посвојување. Доколку бараме некоја аналогија помеѓу филмовите на режисерите, самите изјавија дека настаните со повикувањето на духовите од претходниот филм и од овој се одвиваат во исто мало, односно на иста улица, така што внимавајте ако купувате куќа во близина. Со односот на Енди и Пайпер ја осликува динамиката на брат и сестра со тоа што повозрасниот брат треба да се грижи за неа, иако и самиот е дете кое претрпело насилство и се товари со деликвентни назнаки без разлика на заштитничкиот однос кон девојчето со попречен вид, кое сака да биде самостојно, но завршува во погрешниот дом, давајќи доверба на превртлив лик кој не и мисли добро. Има огромен број на хорор филмови во кои родител се обидува да реанимира мртво тело на дете, од Changeling и Pet Sematary до Birth Rebirth, Hole in the Ground, The Hello и бројни ирски фолк хорор филмови. За да се одржи тензијата во хорор филм се разбира дека се бара интуитивна умешност на монтажерот Джеф Лемб, кој умее да ги дозира надприродните елементи кои на почетокот се присутни само со краткотрајни сугестии, а потоа се обелоденуваат. Самата непредвидливост на ликовите го задржува секое внимание во хорор филм од 100 минути, како што треба. Во прогонувачкиот скор на композиторот Корнел Вилцек, кој работеше на Apple Cider Vinegar, може да наслушнеме и дувачки инструменти и гудачка свита во комбинација со жуборот на електрониката, каде секако дека повеќе од потребни се атонални модернистички изблици за да се наговести на доаѓањето на злото, но и звучен сентимент за да се отелотвори тагата по губитокот. Звучните ефекти се убедливи до тој степен што го продаваат филмот, односно самите практични ефекти. Постојано соработник на браќата е кинематограферот Арон Меклиски,
кој го сними филмот во доменот на снудените тонови, што се разбира дека соодветствува на напластената невидлива тегоба во секој мувлосен кадар, се играше и со вметнување на вознемирувачко ахроматско видео од видеокасета. Австралијанските режисери Дени и Майкл Филипов ги пратам уште од времето кога беа YouTube сензација со нивниот прекрасен канал Рака Рака, каде може да ги најдете одличните видеа од срцеболот по Райли Рид, која се венчава за Паша, а не за Дени, до крадењето на волшебното стапче од Хари Потер, па со одмаздолюбие на Роналд Макдоналд, Покемон и Наруто тепачки, канал во кој доминира нивниот бурлескен слепстик хумор и крвави практични визуелни ефекти, како и каскадерски потфати во акционите сцени, кои за жал го запоставија откако стана и филмаджии по Talk to Me, но не без да го спасат хард дискот со филмот, кои не сакаа да го дадат автомеханичарите кои им го задржаа автомобилот, каде настана една општа тепачка со нив. Близнаците од најмала возраст се со диви камера во рацете и како и сите режисери снимале филмови со пријателите, само што тие научиле како да работат ефекти и да бидат каскадери, затоа што се хиперактивни, но исто така се и наследници на телесниот хумор од Чаплин, Китон и Маркс, така што не им треба филмско школо во животот, не подлегнуваат на конвенциите, се доживотни љубители на жанровскиот филм и знаат како да го направат, пркосејќи на студискиот систем. Вреден за напоменување е краткиот игран апокалиптичен филм Делуж од 2014 година, каде ја тестираат идејата за ритуалистичкото давење на 12 годишното момче, но во свет кој е под постојан дожд на предстојниот потоп, па не е воопшто чудно зошто постојано врне и во финалето на Bring Her Back и се направи сличен ритуал. Уште кога почнаа да ги објавуваат видеата на YouTube каналот, се знаеше дека печени се за филм овие момци и откако се преселија од Аделаид во Лос Анџелес, го снимија првиот долг Talk to Me, според мене хорор филм за 2023 година, каде тинејџери повикуваат демони со помош на мумифицираната пресечена дланка, кој експедитивно стана миленик на фестивалите, односно станувајќи хорор филм за кој сите зборуваа на Sundance, па се прикажа на Берлинале, South by Southwest, Fantasy Film Fest, Fantasia и ја освои наградата Сатурн. Во исчекување сме на неговиот претходник и наследник, односно Talk to Me со двојка. Нивниот кечерски документарен филм Deathmatch имаат удел во видеоиграта Death Stranding 2 on the Beach и се надевам дека некогаш ќе се навратат на ремейкот на Street Fighter, кој го започна и откажаа за да го сработат Bring Her Back. Секако дека вешти се режисерите во примордијалните надприродни елементи кои се присутни во двете нивни дела, како и тинеџерите кои се вовлечени во незгодите, но прашање е дали имаат нешто друго да понудат во жанровската сфера или само ќе ја продолжуваат оваа сага во зоната на комфор. Убаво е да се има таа насоченост, но дали може и други реони да истражат и болка да искажат. Што се однесува до филмот, ме радува што не се впуштаат во погубни ансамбл филмови, туку се држат до малобројна екипа за микросвет, кој не го реобмислува жанрот, но подсетува зашто треба да се плашиме од хорор филмовите. Ако барате се да ви биде нацртано, тогаш сте го сгрешиле филмот. Нивниот нов филм е работен за $15 милиони, каде лимитираните локации и камерната екипа биле од помош, но наместо да игра на филмските фестивали, A24 заедно со Causeway имаат кампања да го пуштаат на 2500 киносали ширум САД, борејќи се против Mission Impossible, Final Destination, Sinners и Thunderbolts, ајкули кои секој од нив заработи стотици милиони долари, а со стекнатите $22 милиони од киноблагајните филмот е австралијанското рипче насреде океанот, меѓутоа не се браќата Филипову за по филмски фестивали, беа откритието со Talk to Me, само што проблемот е што не се дел од холивудската машинерија затоа што не играат по нивните правила. Надприроден хорор филм која илустрира тегобата, што предизвикува јалова тага по загубата на саканиот, доведувајќи го натажениот и травматизиран лик да биде подготвен на секакво тргување со нечестивите сили, доколку може да го слушне гласот на загубеното дете уште еднаш. Но во таа ритуализација, еден невин живот се наплаќа по цена на жртвување на друг. Ако морам да го евалуирам, тогаш Bring Her Back од мене има 4,5 од 5.
Доколку ви се допадна 372-то издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и поснатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!